Во извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија, место имаше и за проблемот со изградбата на регионалната депонија кај Свети Николе. Оттаму посочуваат дека македонските власти наредната година треба особено да се посветат на спроведувањето на мерките за воспоставување на регионален систем за управување со отпад, особено во источниот и североисточниот регион. Овде воведувањето на регионален систем за управување со отпад дополнително е одложено поради отпорот на Општина Свети Николе како локација каде треба да се гради централниот капацитет за управување со отпад. Се наведува од Европската комисија во извештајот. Меѓународниот тендер за изградба на депонијата кај Мечкуевци требаше да се објави на почетокот од оваа година, но преку анкета спроведена од страна на општината, мнозинството од анкетираните се изјаснија против избраната локација, пошто Советот најави и постапка за распишување референдум. Сето ова дополнително ја одложи изградбата на депонијата. Од друга страна, од Министерството за животна средина се категорични дека противењето на една општина нема да го доведе во прашање целиот проект. Ако се согласуваат 10 до 15 општини од овие региони, а само една општина се спротивставува, тогаш регионалната депонија ќе биде изведена. Во моментов се работи на тендерската документација која што треба да биде комплетирана пред објавувањето на меѓународниот тендер. Истакна министерот Насер Нуредини. За изградбата на депонијата кај Мечкуевци, источниот и североисточниот регион добија европски грант од 40 милиони евра. Проектната документација веќе е изработена, набавена и дистрибуирана беше опрема и возила за селекција и транспорт на отпадот, а беа избрани и две компании кои веќе започнаа со чистење на постојните ѓубришта и нестандардни депонии.